Македонски железници ќе се приклучат кон Екс-Јус железницата. Заедно со иницијаторот Словенија, со Хрватска и Србија, преку овој проект ќе го обединат железничкиот сообраќај, што ќе овозможи побрз, поефикасен и порентабилен превоз на стоки, а поголем профит за компаниите, вели директорот на Македонски железници Транспорт Оливер Дерковски. Многобројните процедури кои што сега ја кочат работата ќе бидат отстранети. Ова се однесува исклучиво на товарниот сообраќај, значи, нудење на подобра услуга во товарниот сообраќај, која што претпоставува нудење по целата должина на трасата на коридорот 10, воз кој што би се движел без поголеми формалности и процедури кои што сега во моментов ги отежнуваат движењата на нашите возови. Доколку би се договориле, значи, би се намалиле тие формалности, тоа значи убрзување на превозот на стока, а со тоа и добивање на повеќе комитенти, значи и поголем профит за нашата компанија. Дерковски објаснува дека Македонија од почеток имала желба да стане дел од Железничката алијанса и е подготвена, но не добила покана, со што на земјава и се закануваше трговска изолација. Првичната идеја на трите земји иницијатори била да се воспостави една траса, која по коридорот 4 преку Унгарија и Романија ги поврзува европските земји со Бугарија и Турција. Поканата за Македонски железници дошла откако Словенија, Хрватска и Србија ја увиделе важноста на коридорот 10 кој минува низ Македонија. Следната недела директорот Дерковски ќе присуствува на состанокот во Љубљана, каде ќе се договараат деталите околу функционирањето на Железничката алијанса. Идејата за формирање заеднички железнички систем на просторите на поранешна Југославија е стара повеќе од една деценија. Договорот е оптимистички и дава надеж дека регионот ќе добие квалитетен железнички транспорт.